Бројот на ново позитивни во Струмица секојдневно расте. Од 50 пациенти кои се под лекарски надзор во болницата, пет пациенти се со комплетна имунизација, но се повторно позитивни и се третираат на дневна амбуланта. 22 пациенти се хоспитализирани на инфективно одделение, а останатите триесетина посетуваат дневна болница. Директорката на болницата Кузмановска уверува дека граѓаните кои се вакцинирани против ковид-19, а се позитивни на вирусот, се во многу мал број и се со лесна клиничка слика. Вирусот има и најтешка форма кај невакцинираните граѓани. Од вкупниот број на пациенти, 50 кои што ни се хоспитализирани, вкупно со дневна болница на инфективно одделение, имаме само пет вакцинирани пациенти, другите сите се невакцинирани. Проблемот со екипирање на медицинскиот персонал во болницата е надминат. Децидна е Кузмановска. Се ангажираат и специјализантите, како и нововработените лекари по општа медицина. Откако започна првиот бран на пандемијава во земјава, Струмичката болница се соочи со дефицит на лекари. Па на помош на струмичките лекари доаѓаа специјалисти од државна клиника, како и од 8 Септември. Доаѓаа и лекари специјалисти и од Валандово и од Кавадарци на помош. Петта општина по број на активни со ковид-19 е Струмица. Во моментов 561 граѓанин се регистрирани како ковид позитивни.